Компанијата Конзул Керамика, по повод 25-годишното постоење на македонскиот пазар, на своите купувачи им нуди производи намалени до 25%, а за оние кои имаат кредитни картички од Стопанска банка и производи до 6 рати. Конзул Керамика врши продажба и монтажа на подни и зидни плочки, опрема за бања и санитарии, туш кабини. Располагаат со голем избор на производи за опремување на бања и купатило од светски познати брендови. Ексклузивен увозник е на најмодерните италијански и шпански плочки, изработени со најсовремена технологија. И во минатото и денес, керамичките плочки го задржале своето присуство. Тие се отпорни на гребнатинки и исклучително едноставни за одржување. Плочките имаат секогаш постојан облик и имаат долг век на траење, а со моделите од Конзул Керамика, кои се карактеризираат со највисок квалитет и дизајн, вашиот дом ќе биде опремен по најсовремени светски трендови. Конзул Керамика е една од водечките компании во областта на трговија со керамика и санитарија, компанија со висока репутација. Во ултрамодерниот продажен салон, лоциран во Брусничка населба, со актуелното следење на светските трендови, константното и континуирано подобрување и усовршување на квалитетот на понудата, пред се, со иновативни дизајнерски решенија како во керамиката, така и во санитаријата и опремата за бањи, Конзул ја оправдува високата лидерска позиција на пазарот. Единствени се на пазарот кои проектираат бесплатно, а доставата на производите до вашиот дом е до 30 минути од порачката. 25 години Конзул Керамика, единствен лидер на македонскиот пазар со иновативни дизајнерски решенија на подни и зидни плочки, опрема за бањи и санитарии, туш кабини.